Здружението Инклузива ги промовира инклузивните групи и инклузијата во општеството. Се залагаат за активности и проекти со вклучување на лицата со попреченост и нивните семејства во локалната средина. Врз основа на тоа, како главен приоритет бараат да се направат промени и дополнувања во Законот за здравствена и социјална заштита, вели Благица Димитровска, председател на Инклузива. Во Законот за здравствена заштита постои ограничување со возраст при набавка на лекарства и ортопедски помагала. За набавка на ортопедски помагала возрасната граница е 18 години, за набавка на лекови е 26 години. После таа возрасна граница, овие лица плаќаат исто како и лицата без попреченост, а попреченоста постои до крајот на животот. Значи, нашата иницијатива ќе биде измени во овај дел за да се тргне возрасната граница. Во Законот за социјална заштита, бенефиции од страната на државата користат згрижувачките семејства. Согледувањето на потребите на лицата со попреченост и креирањето на проектите е токму од мотивот што и самата таа е родител на возрасен син со попреченост. Јас сум родител на возрасен син со попреченост и секако креирањето на проектите е токму од оној мотив што јас живеам со проблемите, што ги знам директно, но има и луѓе кои постојано комуницираат и бараат поддршка и она што не го знам од моето лично искуство го гледам на терен. Значи, работата на терен е најважното нешто, но и емоцијата, всушност, родителската емоција и проблемот со кој се живее, допринесува да ова здружение делува во насока на подобрување на животот на лицата со попреченост и нивните семејства. Инклузива постојано го подобрува квалитетот на заштита, промоција и остварување на човековите права на лицата со попреченост и други ранливи групи, како и помош на заедницата преку утврдување и застапување на интересите и потребите на лицата со попреченост. Врз основа на тоа, Инклузива е прво и единствено здружение во Македонија со ISO 9001:2015 сертификат за квалитет за своите услуги.